Вработените во Фен Индустри денеска на мирен протест во кругот на фабриката го искажаа своето незадоволство од состојбите во кои се наоѓа комбинатот. Додека работниците разговараа, пристигна и стечајниот управник Мирослав Анастасиевски. Вработените неговото доаѓање го пречекаа со свирежи и половина час не му дозволија влез во службените простории. Потоа стечајниот управник заедно со директорот на комбинатот Никола Ризов се упатија кон службената зграда. Претседателот на синдикатот Ѓоре Палитов е дециден дека стечај нема да дозволат. Во изјавата за КТВ тој упати апел до премиерот Зоран Заев и вицепремиерот Кочо Ангјушев да се вклучат во решавањето на проблемите во Фени. Работниците во Фени Индустри се ептен револтирани од состојбата во Фени. Значи, ние нема да дозволиме како вработени на Фени Индустри да одиме под стечај. Затоа сега беше овој револт на работниците. Утре имаме најавено протест, мал протест, мислам, пред филијалите кои што го покренаа овој привремен стечај на Фени Индустри и еден апел до владата на Република Македонија, до премиерот Зоран Заев и до вицепремиерот Кочо Ангјушев, кој што беше тука и ни даде ветувања дека Фени ќе работи и ние се надеваме дека они тоа ќе го исполнат. Ја би сакал, ова ако го гледаат, да омогучат подхитно средба со нив, за да знаеме на што сме и како сме. Ние нема да дозволиме, уште еднаш ќе потенцирам, стечај на Фени. Денеска на некој начин се одржа и штрајк во кругот на фабриката. Работниците не дозволуваа да влезе стечајниот управник, меѓутоа повторно се дозволи негов влез. Што се работи, за што е присуството на стечајниот? Значи ли дека тој веќе ја спроведува постапката за стечај? Не. Ја колку што сум запознат и во разговори со него, тој добава само документи дали Фени може и натаму да настави со работа. Реално, можно ли е Фени да продолжи? Можно е, само инвеститорот да се договори со банките и тие побарувања да се исполнат. Останува бугарскиот инвеститор? Останува Енекот како главен инвеститор, али сега имаме барање до Кунико, главниот газда на Фени Индустри, да омогучи било кој купувач, тие две компании уште што се заинтересирани за Фени, да си дадат и своите понуди, па кој ќе успее, тој. Нас не ни е битно кој ќе биде газда на Фени, битно ни е Фени да работи и ни да егзистираме. За утре од синдикатот на Фени најавија протест пред филијалите на банките во Кавадарци кои побараа стечај за комбинатот.